Hochzeit. Перам, да не плакам данок ништо. Ајде Боже. Да упознам некој човек на царене, да можам тоа шлеперите од Грчка, од Србија, да ги шверцувам комотно, да не се тресам. Зашо да плакам давачки, зашо да давам пари, зашо да ми запленуваат роба. Ајде, дај Боже. Да можам тие 20 милиона од Кипар, шо ми се, да ги пренесам у кеш овде. Да не правам трансакции преку банки, да не ми взимат провизија. Ајде, Боже, поможи да не плакам рекет на тоа мафијашите и политичарите. Да душата ти е исти гјал. И поможи, Боже, тие фиктивни фактури, шо ми се, да не ми дојат од даночо, да не плакам дано, да ми доја инспекција, да ми затворат фирмата, разбираш? Да можам покомотно и да монополот, да, ако може, уште бар 5-6 месеца да го одржам. Господе те бола, бол, татко би пензијата јуска, тие 6.500 денари, ако може, да божам лепи млеко за децата да земам. Господи, ако може, плави картони за социјално, да може, млекови за децата, за жените, да... Ео ти 200 евра. И дај него малтретирај, Господ, со глупости, молим те. 200 е... Фала ти, Господи, е, 3 месеца ке тераме. Капетајц!